На истокот недостасуваат работници во градежниот сектор. Една од причините за зголемена потреба на градежни работници е изградбата на голем број инфраструктурни проекти во овој регион, каде истите се ангажирани. Ваквата состојба ја потврдуваат и од Штипската подрачна единица на Агенцијата за вработување, каде секојдневно градежните компании бараат работници од овој сектор. Во Центарот за вработување во Штип сѐ повеќе, значи, имаме градежни компании кои бараат градежни работници, пред се мајстори, тишлери, ѕидари, но исто така бараат и помошни градежни работници. Но, бидејќи во овој момент во нашата држава се градат многу објекти, пред се од патната инфраструктура, немаме ние некој број што можеме да одговориме во моментот, значи, со невработени лица, да ги понудиме на овие работодавачи, бидејќи оние лица кои веќе ги имаат тие вештини како градежен работник се вработени. Во овој сектор недостасува и квалификуван кадар со завршено високо образование. Градежен инженер во Центарот за вработување во Штип не чекал повеќе од 30 дена да биде вработен во градежна фирма. Најдефицитарни занимања се градежните инженери. Значи, ние немаме градежни инженери невработени кои подолго од месец до два чекаат. Значи, сега во моментот да имаме некој градежен инженер невработен да дојде да се пријави, во најкраток временски период ќе биде вработен. Значи, самите компании и законски се обврзани да имаат вработено инженери, значи градежни инженери, ако е градежна фирма. Така да, еден апел до сите млади кога се запишуваат на факултети, да се запишуваат на овие технички струки, бидејќи се дефицитарни и се барани на пазарот на трудот и брзо се доаѓа до работа. Во земјава над 14.000 работници недостасуваат во градежниот сектор. На ѕидари, фасадери, електричари им е неопходна обука за реновирање и изградба на енергетско ефикасни објекти. Според новата директива на Европската Унија од 1 јануари 2014 година, секоја држава во Европа на годишно ниво треба да имплементира најмалку 3% на градби од енергетска ефикасност. Во земјава треба да се реновираа нешто повеќе од 1 милион квадратни метри од фондот на згради.